Од денеска мајмунка од видот макаки е нов станар на Штипската зоолошка градина. Атрактивното животно е донесено од Битолската зоолошка и обезбедени се услови за комплетна адаптација. Ова е трет мајмун во Штипскиот зоопарк, а во иднина се планира бројот да се зголеми. Најновиот станар своето име ќе го добие на велигденскиот хепенинг по предлог на децата посетители. Значи, станува збор за женка макаки, ќе биде промовирана на велигденските празници по повод хепенингот кој го организираме во сабота и исто така и името ќе го добие во сабота со предлози на граѓаните, особено на најмладите. Морам да ги пофалам градоначалникот на општина Штип, директорот на јавното претпријатие и екипата од јавното претпријатие ИСАР, што помогнаа за да се реализира овој проект. Исто така голема благодарност до директорката на зоолошката градина од Битола, Елена, која излезе во пресрет и многу ни помага за да се зголеми животинскиот фонд во зоопаркот Бриони.